Директорите на хирурските клиники допрва ке треба да спроведат итни набавки на резервни надворешни компресори за да може барем привремено да го решат проблемот со затворените операциони сали во Скопскиот клинички центар, кој веќе три недели се надвор од функција. Во меѓувреме, поради тоа што немало доволно резервни компресори, Министерството ги задолжило директорите да ја организираат работата во две смени. Заменик министерката за здравство Манолева тврди дека во хирурските клиники ќе почнат да се оперираат не само итните, туку и пациентите што имаат закажана операција. Нема доволен број на компресори, затоа што компресорите се набавувани како резервна варијанта. Од секоја од клиниките не е предвидено дека може да настане ваков дефект и треба да бидеме реални со овој проблем кој што го имаме, но сметам дека со набавка која што нема да биде голема, секоја од клиниките да набави по еден, два или три компресори, мислам дека ќе се задоволат комплетните потреби на секоја од хирушките клиники. Сугерирав до директорите да набават и резервни компресори. Истовремено се чекаат и резултатите од вчерашните испитувања кои ги направија представници на германска фирма во компресорската станица, но и во самите операциони сали. Од службата за заеднички работи вчера соопштија дека не веруваат дека проблемот е во компресорската станица, зашто ги снабдуваат со компримиран воздух и кислород сите клиники, а миризба се појавува само во некои сали. Во меѓувреме најпогодени се пациентите кои што велат дека се разочарани од целокупните состојби во здравството, но и од реакцијата на надлежните. Очито дека некој не се врши својата работа. Ние како пациенти то директно го сеќаме, затоа што неможноста и во онака лошото здравство не можеше да се завршат работи. Замислете сега кој хаос е кај пациентите. Пациентот не треба да знае дали или не што е проблемот, тие проблеми треба благовремено да се превенираат и решаваат. Не можам навистина да сватам да една држава останува без операциони сали и пациенти. За ова некој треба кривично да одговара, не е морално, не е политички, кривично треба да одговара. И додека здравствените власти веќе трета недела поред се во потрага по природни решенија, никој не чувствува одговорност за колапсот на клиничкиот центар. Манолева не одговори конкретно на прашањето кој ќе понесе одговорност. Смета дека таа одговорно е извршувала функцијата и, како што рече, се обидувала да го реши проблемот, со што е можно помали последици.